Добро вечер, почитувани гледачи. Не дели точно една недела од официјалниот почеток на кампањата за предстојните претседателски избори. Јасно е дека овој изборен циклус ќе биде значаен не само нашата држава да добие татко на нацијата и председател, туку и дека овие избори практично ќе бидат мегдан за пребројување на гласачкото тело на власта и на опозицијата, со тоа и ставање на тест на легитимноста на нивните лидерства. Но од аспект на нашето секојдневие сега се поставува прашањето дали и ова изборна година повторно ќе си го земе својот данок во економијата. Слушаме ветувања за повисоки плати, слушаме ветувања за просечна плата од 500 евра на ниво на држава. Сега еве се зборува и за воведување на социјална државна пензија, повисоки социјални надоместоци за најранливата категорија на граѓани. Она што е интересно е што официјалните показатели и параметри зборуваат одредено економско закрепнување, позитивни резултати. Но што се случува во позадина? На оваа тема вечерва во студиото во предворје на претседателските избори, кога очекувано ќе доминира политиката, оваа вечерешна дебата одлучив да ја посветам на економијата. А мои соговорници се стандардно ќе започнем од мојата лева страна, Горан Рафаеловски, економист, консултант. Добро вечер. Ќе ви исправам, значи бизнисмен, стопанственик, консултант, ве молам да ми го избришете од речникот, доктор на науки, све што сакате, само немете консултант. Јас се согласувам со вас, вие сте човек од реалниот сектор. Добро вечер. Ви благодарам на поканата и добро. Консултант во смисла дека поседувате компанија во Туида. Секој консултира во Република Македонија, така да ве молам. Мислев како профилирање на вашата професија, не во друга смисла. Ви благодарам на најавата, јас да кажам, бидејќи стварно сум. Оно што мене ми е важно, вие сте човек од реалниот сектор и затоа сте повикани тука. Ви благодарам. Фатмир Битики, економски советник на премиерот, да не промашив нешто и во оваа најава, не. Не. Добро вечер. Добро вечер, Трифун Кустовски, стопанственик, исто така човек од реалниот сектор. Стопанственик, економист по професија, меѓутоа генерално стопанственик. Добро вечер на сите, прво до вас овдека и до гледачите на 24. Морам да кажам дека кога ја најав емисијата преку нашите форшпани, како ги велиме новинарски, не очекував толкав наплив на коментари и малку се изненадив од структурата на самите коментари. Претежно превладуваше една нишка на критика, но почувствував и една нишка на емоција на разочарување. Предпоставувам малку и самата најава за плата од 500 евра, намалување на невработеност и сето тоа малку ги разбуди страстите на социјалните мрежи. Сакам да завоведов едно прашање за сите тројца, а ќе почнам со господинот Костовски. Кажав, на 1 април ја почнуваме кампањата, нова изборна година, нов изборен циклус. По правило тоа секогаш велиме значи абстиненција за инвеститорите, внимателност и за странски, и за домашни, па дури и за граѓаните. Ќе влијат ли овие избори? За жал ќе влијат и тоа дефинитивно ќе влијат врз економијата во Република Македонија. Од многу причини, бидејќи сведоци сме на сите изборни циклуси кои се одвиваат, дали периодично кога досласуваат тие временски периоди или предвремено, секој пат економијата беше таа што го плаќаше дебелиот цех. На додаток на сето тоа морам да кажам дека објективно и денеска ситуацијата во економијата ни најмалце не е розова. Говориме за просечна плата 500 евра. Тоа е плата, треба да се заработи. Тоа треба да се направи тие пари. Тоа треба многу да се вложи напори и да се инвестира во нешто што се вика потенцијал, прво човечки кадар, второ идеи како да тоа ги направиме, бидејќи свесни сме дека парите на гранка или на дрво не раснат и не паѓаат од озгора, туку мора да се заработат. А ако граѓаните очекуваат дека со влегувањето на НАТО, па и Европска унија, дека овдека се ќе биде мед и млеко, тоа се најголемите лаги. Затоа сакам да упатам една работа. Помалци избори, помалци зборување, повеќе работење. Заменивме една власт која што си замина и која што добро што си замина, бидејќи сите почувствувавме олеснување. Честитки за оваа влада да го реши прашањето со името со нашиот јужен. Дали сме задоволни или не, нема задоволна страна. И двете страни испадна победници. Прашањето на економијата.
Прашањето на економијата за мојот премиер, актуелен, не е изговорот. Бевме посветени на решавање на прашањето со името, сега ќе се посветиме на економијата. Ви се молам, влада од 24-5 министри, вице-министри, премиери, вице-премиери, да нема кој да ги води тие елементи, тоа се малце смешни. Да. Супер за вовет, битики доаѓате токму од тој советнички економски тим. Ајде прво една оценка на што го реков, па да ја започнеме и дебатата. Па да, ја целосно ќе се согласам со господин Костовски, затоа што во принцип ние сите изборни циклуси ги сваќаме многу трагично, да се биде или да не се биде, без разлика дали се локални, председателски, парламентарни, и во принцип сметам дека преголема тензија се креира и тоа го одвлекува вниманието на сите страни. И секако ќе има веројатно да кажеме мало негативно влијание, иако за среќа по прв пат мислам дека Државната комисија за спречување на корупција рече дека бурно ќе ги следи изборите и како јавната администрација во суштина ќе се однесува на овие избори, и можеби тоа ќе влие да јавната администрација конечно си ја работи својата работа без разлика дека се одвива еден изборен циклус. Може би подоцна ќе зборуваме за другите индикатори, може би и реплика на... ги спомна господинот Костовски, две клучни поенти ќе сакам да продискутираме, Рафаеловски. Па, да ви кажам искрено, не ми е прв пат да се разочарам од некоја влада која ќе дојде и нешто ќе вети, и мој личен совет е најдобро е да не ветуваат. Заради тоа што до сега нема видено некој нешто што ќе вети, па да го исполни барем половина од тоа што го ветува, ако не гледаме онаа причина за глупи ветувања од типот ќе изградиме 100 сали, па 200 игралишта ваму и така натаму, тие како беше програма у 100 чекори, па у 1000 и така натаму. Значи, сето она што го вети оваа влада е многу далеко од остварување, реално е многу далеко, заради тоа што... Зашто зборуваме? Ајде малку да бидеме попрецизни. Знаете како, за да можете да го оптеретите бизнисот и да му побарате да издаде под 500 евра плата, што е изводлива, можете тоа да се направи на еден поинаков начин. Значи, првиот начин е, ако веќе го притискате да даде поголеми плати, тогаш немојте да го притискате на темата на даноци и да му ги зголемувате даноците. Значи, не можете вие од две страни да го притискате. После тоа се случува ли сега и зголемување на даноци? Како не се случи со 18% персонален, се случи со зголемувањето воопшто на тие даноци, кои не се така мали. И кога јас ги убедував дека сите кирии ќе пораснат, како што порасна, тие ми велеа дека не кириите ќе паднат, има вишок простора, и испадна дека сите кирии се пораснати за многу повеќе од она што дури и јас претпоставував. Исто така во пресметките за плати ќе настрадаат само тие што имаат. Вие веќе кога имате големи плати во одредена компанија, нормално е дека не можете да им ги намалите на луѓето платите, тоа значи дека нема да имате шанса за никакво зголемување на оние ситни и мали плати што се доли, тие ќе останат таму, бидејќи зафаќањата што ви ги фатиле со даночната спрега, колку да изгледаат смешни, значи за 20 милиона евра колку што ќе добијат во каса, толку штета направија да е чудо едно, ама не сакаат да слушаат, не сакаат, велат се социјална партија. Економијата не познава социјални партии, економијата познава добра или лоша економија. Во оваа ситуација имаме лоша економска политика од почетокот до сега. Прво реално подобрување го видов сега со новата измена на законот за помош на домашните инвестиции, значи за помош на домашни инвестиции, каде што се свестија дека бројот на вработени може да флуктуира, каде што се свестија дека и во истата година може да ги дадат парите, каде што се свестија дека и на стартап компанија, ако некој вложи 2-3 милиона евра, дека може да добие некој динар бидејќи прави вистинско вложување, а да не покажува резултат од 3 години, значи се свестија, добро е. И тоа е прва промена позитивна што имам видено, ама во буквална смисла на зборот. Друго не. Не, сакам да прашам, бидејќи да. Затоа што ова е веројатно, јас сум скоро година дена во влада и претходно со господинот Рафаеловски често дебатиравме, бевме на една иста линија, се уште сме до некаде, но сега господинот Рафаеловски ја гледа полупразна чашата, ја гледам
полна. И тоа е разликата на гледање. Нема да се согласам дека има тотална утка. Ја би се согласил со господинот Костовски кој што вели дека веројатно некои од мерките може порано да започнат и добро и јасно да се кажат во јавноста што е ориентацијата и кај не носат тие политики. Може би делот на PR-от требаше да се зајакне за да сите тоа добро го сваќаат, иако сметам дека сите кои што разбираат од економија сваќаат што се случува, ама не секогаш сакаме јасно тоа да го кажеме во јавноста. Последниот пример во Законот за финансиска поддршка на инвестиција е токму тој пример. Од некаде треба да почнеш. Значи се почна минатата година со прв пат на структуриран начин да се поддржуваат и домашните и странските инвеститори со јасно назначени критериуми. Ја бев еден од луѓето вклучен во делот на спроведување, увидовме дека во спроведување има секакви случаи, па например стартаповите увидовме дека не може да покажат прираст. Иако во законот супер добро беше опишано, во правилниците не беше доволно добро опишано и сега рековме ќе направиме, ќе ја прошириме гамата на опфат, затоа што например увидовме дека има тенденција во Македонија и што е добра да трговски друштва преминуваат во преработувачкиот сектор, отвараат нови погони, воведуваат нови технологии кои што не го немат. Звучите од позиција на владин советник. Апсолутно. Но ве остави, а сега би можеле да го прокоментирате она што го кажа Рафаеловски и што го спомна Костовски. 500 евра просечна плата. Тоа се најчестите коментари, тоа е една горлива тема, ама тоа е испорачано ветување до гласачите и до граѓаните. Но од друга страна, вели Рафаеловски, растат трошоците на фирмите и не само просечната плата. Тука зборуваме и минималецот, нели? Минималецот сега имаме нов обид за околу 600 денари, околу 10 евра, повторно да се зголеми. Но, јас сум бил во приватниот сектор како представник на стопанствениците и ние тогаш, без разлика дали знаевме дека ќе дојде ова влада, велевме дека треба да се зголеми една за секој, затоа што самите стопанственици бараат некоја рамка во која се движат, затоа што не сите се доследни и не сите се дисциплинирани. И сакаат одредена рамка и викаат да не отстапуваме премногу. Но и минималната и просечната плата ние ја зимаме и веројатно многу е звучно и затоа го памтиме. Но ние не ги гледаме другите економски параметри. Ама и ви како економист, ајде на вистина, најголем дел од коментарите се 500 евра минимална плата. Остварлива, сите тројца ве прашувам, како? До крај на мандатот е остварлива со растот на индустријското производство и со целиот... Како бруто или како нето? Како нето. Во моментов е 25.000 скоро. Да, извадив јас податоци. Да, до крај на мандатот... Намален ми е зилјата од звани од декември во јануари, намален ми е зилјата. До крај на мандатот е достигливо. Со тенденцијата, значи никој не ја гледа и никој не ја зборуваме. Јас сум бил критичар претходно и на претходната влада и на оваа влада во почетокот сум бил критичар дека структурни промени не се случуваат, но сега можеме да видиме тенденција на структурни промени во економскиот раст. Видете кој е најголемиот придонесувач во економскиот раст, во растот на бруто домашниот производ. Не се капиталните инвестиции на државата, не е вештачки растот, туку е растот на индустријското производство, тоа што треба да биде носител на економскиот раст. Дали е на задоволително ниво? Кој индустријско производство, да прашам? Тоа во слободните зони? Не, воопшто. Или она... Еве го последниот извештај на Министерството за финансии, вели вака, во 2018 година, во декември забележува раст од 7,9% во споредба со истиот месец 2017. Растот се должи на позитивните движења во сите сектори и тоа преработувачка индустрија 6,1 и придонес во растот од 4,9% поени. Снабдување со електрична енергија, пареја, климатизација 20% раст. Придонес 2,1. Колку беше порасот минатата година на GDP-то? Кажете ми генерално за цела година. Велам за индустријското производство 5,4% повише од економскиот раст на GDP е 2,1 отприлика како една целина.
Тоа е целина. Да, ама ние Тука не имате сакаме... тешка индустрија, преработувачка, имате екстрактивна индустрија, имате и индустрија која што е сервис. Да. Гледате го целиот тој комплекс. Да, но... Има во делови во кои што и по 17% се покачува GDP-то, конкретно во индустријата за производство што знам на олово, цинк и на бакар. Тука да. Меѓутоа во останатите гранки ве прашувам, кажете ми за текстилот. Текстилната индустрија на кој ниво е денеска? И железара заедно. Не, дозволете ме, јас прашам за текстилна индустрија. До пред 7-8 години во текстилната индустрија имаше околу 60.000 вработени. Денеска ги нема ни 25. И денеска преживуваат мака мачат како да најдат средства, обртни средства да го одржат својот бизнис. Бидејќи владата, ветувањата политички, со покачувањето на минималната плата, во кој што слободните зони лесно ќе му даде редарка кој што од нас ќе ја земе, за да му даде на работникот, а тој работник си заминува од буквално текстилната индустрија. И денеска мака мачи, има со еден пријател собственик е, мака мачи да ги задржи работниците. Мака мачи. Да, и затоа во Законот за финансиска поддршка на инвестиции една од мерките е специфично наменета за секторот текстил. Да, гледам, мерката е прекрасна, меѓутоа таква помош бил одбиен. За жал. Па за жал има критериуми. Критериуми треба да покажат тоа е работата со резултати. критериумите, дали се изводливи или дали не се изводливи. Се изводливи за компаниите кои што покажуваат успех, раст, ние велиме дека ќе ги поддржиме. Господо, значи, од владата. Само да се доискажам. Ние сакаме да ја гледаме економијата, но ја гледаме парцијално. Ние во 2015 почнавме со првите знаци на негативна тенденција дека работите не одат како што треба. Знаевме дека во 2017 ќе дојдеме кај што дојдовме. Дека тоа беше нулта година изгубена. И тогаш се согласувавме со господинот Рафаеловски дека да, тоа е заради погрешните политики на претходната влада. И сега сакаме од една година, од 2017, во која што во сите 4 квартали имавме негативни резултати, да во 2018 ние бидеме Турција или Кина. Тенденцијата е позитивна. Имаме раст во секој квартал, да се надеваме дека во првиот квартал од 2019 таа тенденција продолжува. Секако очекувањата се поголеми и моите лични очекувања може да бидат поголеми и се поголеми, но ме радува дека тенденцијата е позитивна, трендот е позитивен. Од друга страна, ние сме свесни за сите гранки и за текстилот сме свесни дека воведувањето на нова технологија која што ние поддржуваме може да намали број на вработени, затоа што технологијата ќе замени одредени работна сила. Јас само одговарам на тоа што го одирате како негативно. Не, видете вака, веројатно сите ние носиме различити наочари. На некои нешта да ги гледаме со каква перцепција. Дали владата е свесна дека денеска несвесно подига споменик на Никола Груевски со слободните зони? Прво прашање, број 1, како лично Трифун Косовски. Се продолжи и денеска главните дискусии меѓу опозицијата и власта е кој чиф партнер и кој кого донесел како страна инвеститор овдека. Ако тоа е перспективата на Македонија и тоа е развојот на Македонија, денеска влегуваме во НАТО, утре почнуваме со Европска унија преговори. Вие со слободните зони ќе преговарате со Европска унија за прием. Уште 50 години ќе чекаме. Ние немаме национална стратегија, тоа сакам да упатам овде ка апел. Национална стратегија, пошто Македонија ќе биде препознатлива во тоа идно евроатлантско членство. Нека биде делче, едно мало ченгелче шо велат, ама да биде тоа македонско автентично. Овдека, на зажал, го уништивме сточарството. Кажете ми кој број на овци колку имаме. Кажете ми крупен добиток колку имаме. Кажете ми колку имаме, што знам, свињарство. Кажете ми кој производство на млеко, месо, млечни производи, месни производи. Кажете ми го тоа. Македонија ги има сите предиспозиции за развој на овој сегмент храна.
Ама се согласуваме, Да, ама вие вака, прво се тепате со изјави. Овој партнер е мој, јас го донесов, не ВМРО вели, јас го донесов. Ма достате више со тие работи. Се согласуваме, но ова што е уништено не е одраз на владењето на ова коалициона влада. Вака. Дали вие, значи, вие дојдовте да ја почнете историјата од почеток или имавте невеста која требаше да ја земете, бидејќи таква е каква што е. Значи, оној момент кога луѓето се борат за власт, треба да знаат што ќе дочекаат. Значи, дали е малку трудна, малку повеќе трудна, тоа е ситуацијата. Она што е, сите знаеме што се случува. Од 2012 почна да оди низбрдо надоле, 2015 кога се искочи СДСМ од собрание, почна сериозно надоле да оди, до 2017 со хаотичните сите ситуации што се случија, ние не сме ќори, сме можеби економисти, ама не сме помалку политички образовани, иако не зборувам јас за тоа никогаш за политиката. Значи, правиме муавет овдека за едноставно ветувањето што беше дадено. Дека ќе се направи национална стратегија што е потребно Македонија каде да оди. Значи, ќе се направи идно време од 2 години кои вие ги потрошивте. Во идното време од 2 години од кои ги потрошивте, не можете да ја направите сами. Значи, треба да ја направиме заедно со сите чинители на политичката сцена во Република Македонија, заради тоа што сите чинители на политичката сцена во Република Македонија, ова не знам колку години поред го спорувам, треба да го изгласаат и наредните програми да не ги прават дека многу се стручни во знаењето каде треба да оди бизнисот и политиката, да беат толку стручни ќе останеа во бизнисот, немаше да бидат во политиката. Значи, наредниот циклус да ми кажат во рамките од програмата каде што оди Македонија, што се способни да остварат. Ако еднаш го направиме тоа, имаме шанса да ја видиме Македонија некогаш и напред, а не апатична. Вие имате постојано иселување на млади луѓе. Ако направите анкета во гимназијалци и во високо образование на млади луѓе, вие ќе дочекате апсолутно поразителен податок дека повеќе од 80% сакаат да ви се иселат од земјата. Вториот поразителен податок е дека сериозни луѓе кои овдека имаат по 40 на години имаат бизнис, си одат од земјата, ако не знаете. А третиот поразителен податок е луѓе што во моја возраст, значи негдека над 50 години, бараат бекап некаде во странство, ако ова све ништо не бидно од оваа работа, па да има како ништо друго по старост каде да помине и никој бизнес да тера. Тоа ви е ситуацијата, сакале погледнете ја во очи, сакале не гледајте ја во очи, па дали е чашата полупразна или полуполна не е важно, јас ќе ја допијам до крај, ќе биде тотално празна, што значи и вие ќе испразните вашата како и што испразни и претходните. Не постои вечна власт. Такво нешто не постои во животот. Значи, па према тоа, искористите го времето драгоцено вие. Јас знам што значи да се искористи време. Јас сум имал родител министер кој за 2 години постигна повеќе од колку сите останати министри во тоа министерство, бидејќи се работеше 2 години немилосрдно. И тоа е вистина, ако сакате можете да погледнете и да проверите, бидејќи сум помогал од душа и од срце. Премиер што работеше 24/7, па тоа не значеше дека се работи. Отидоа сите сектори кои што отидоа. Генерално зборувам. Но во право е дека времето треба да се искористи. Ќе морам да се надоврзам на изјавата за господинот Рафаеловски во поглед масовното иселување на младата популација. Морам да кажам дека тоа е најголемата загуба што ние како општество трпиме. Зошто? Вие од една мрвка месо правите човек, го наоружувате со вештини и знаења, дали тоа средно образован, дали е лаборант, дали е медицинска сестра, водоинсталатер, што знам, меканичар, или високо образован човек, доктор, да готов производ, тој после тоа може да бира и ние сме прекрасна база на современата и демократска Европска унија во кој што црпи каде и колку да сака. Плаќајќи ги добро. Регрутираме. Тоа секое дете кој што овдека има завршено го чини ова општество, посебно неговите родители. И место ние да го користиме како најсилен капитал, ние дозволуваме да се замине.
Нема да замерам на сегашната и на идната влада. Нека се заложи уште со нови 2 милиарди секоја година буџетот, али да биде наменет исклучиво кон задржување на младата работна сила во кој што треба да му обезбеди стандард добар, да му обезбеди сигурност за неговото потомство, да му обезбеди работа. Па тоа нека биде и на државни јас. Да, сакам да обезбедам. Сакам да кажам. За ова, сакам намерно да обезбедам Значи, нова тема. На две прашања или бев повикан на две работи. Прво, веројатно не е најден најдобриот соговорник за долгорочна стратегија за развој на државата, затоа што јас сум еден од тие кои што сме дискутирале. И морам да кажам дека не е ништо направено. Направени се чекори за да се отпочне тој процес и набрзо сите чинители кои што треба да бидат вклучени, ќе бидат вклучени. Почнати се разговори со МАНО, имаше една голема конференција во Охрид во насока на економски развој, долгорочен економски развој, внатрешно на економски совет се зборува и веројатно за гледачите, економските советници кои што ни доаѓаат од нашата пријателска држава Германија, во суштина се еден од дел од ангажманот е во однос на да ни помогнат во креирање на долгорочната стратегија за развој. Не е дека не размислуваме, затоа што сметаме дека конечно Македонија треба да ги искористи можностите кои што доаѓаат и од пристапот во НАТО и од евроинтеграцијските преговори, па и влезот во Европската унија, а особено заради добрите односи со Германија. Секако Германија нас не е стратешки економски партнер. Но од друга страна, во однос на иселувањето, ние, за жал, јас сум на таа граница малку поминат од границата на млади, се уште, ама се сметам себе си се уште млад, па не сум избегал, но имам друго видување зошто не одат. Не одат само заради тоа што нема доволни високи плати, не одат заради тоа што можеби не е се сјајно, туку не одат заради што можноста не им ја дал никој во ниту еден сектор, занемарувајќи го владиниот или јавниот сектор. Во приватниот сектор на младите не им ја дава никој можноста. Па видете колку посто млади има предприемачи, има стопанственици. Па вземете само еден управен одбор од било која комора и кажете ми колку млади по 30 години се членови на управни одбори? 0. Па зошто би останале? Зошто би останале да бидат дел од стопанството во кое што тоа е заробено од постари луѓе? Од луѓе кои што се стекнале или влегле во приватниот сектор. Тука влегуваме во некој личен наведи во кој што сметам не, јас сум бил во дел од приватниот сектор. Сепак јас се чувствувам возрасен, одговорен за пред своите работи нешто. Дел од управните одбори во стопанските комори, колку што знам. Во комората не сум, меѓутоа јас сум дел од не, затоа реков, не, во управните одбори на стопанските комори, јас тоа го кажав. Ве молам. И ние не гледаме, земете во науката. Видете, сакате да речете дека сакам да кажам на мажите не им се дадени можноста. Пат за кариера, за напредок, професионален. Барате да економијата биде тој стожер во кој што ќе го задржи младиот човек. Па вие грешите. Па зашто сите тие анкети покажуваат дека сите луѓе кои што сакаат да останат овдека сакаат државна работа? Зошто? Ради тоа не е сигурно стопанство. Па јас имам собствена банка, ќе ви кажам. Преку ноќ од А категорија идат во Д категорија. А тоа се потребни средства во кои што повторно вие треба да ги обезбедите како за покривање на евентуалните загуби. Па такви работи се случуваат во светот, али не до тоа ниво како што е овдека во Македонија. Ве молам, значи сиот респект од поискусните, повозрастните, искористете го нивното искуство. Вие сте млад, вие сте регенеративец, вие ќе правите утре идни поколени овде како станете.
Што правиме со таа маса млади луѓе кои што заминале од тука, кои ќе формира свој семејства надвор. Надвор ќе ги оформа своите семејства, надвор ќе изучуваат, надвор ќе учат. Кажете ми колку луѓе дојдени се во Македонија, па ајде, ја прифаќам дека мигрира населението. Во целиот тој циклус цивилизацијски има стално мигрирање на населението. Колку дошле во Македонија? Кој сака да остане од Македонија? Па беше бегалската криза, па никој ниту чоро, ниту слепо, ниту никој не сака да остане овде. Ве молам, тоа се индикатори во кои што говорат јасна слика, немаме визија. Да, но добро е да не се гледа владењето само од една перспектива. Апсолутно. Така? Само од перспектива на економија или... Не. Така? Економијата е срцето. Значи, Не. Ако ја занемарите економијата, вие занемарите се. Не ја занемарувам. Не. Без економија, да ви кажам, држава не може да постои. И јас се согласувам. Даноците нема каде ги собирате. Економијата е таа. Према тоа, срцето, односно, пулсот, или тоа е срцето, тоа е економијата. Тоа е базата на сето она што е после тоа надградба. Дали после рековме спорт, дали рековме култура, дали е уметност, дали е, што знам, сликарство или било. Сето тоа мора да постои економија, силна економија. Се согласувам. Денеска Германија имаше 2 светски војни, водеше ради територии во кои што сакаше експанзија. Сватија дека не работата до мускулите, туку до умот. Па кога и ние на крај ќе го вклучиме умот, да почнеме да размислуваме дека имаме од Бога дадено најбаво место положба, со најбава клима, за развој на нешто што е автентично и секој пат ќе му биде потребно на граѓанинот. На достигнување на општествена национална стратегија, на постигнување на општествена кохезија, нешто што би било врв, зошто секој од било кој граѓанин, дали е млад, дали е од средните години, дали е постар, би сакал да живее во ова година, секако економијата е еден од клучните столбови и еден од клучните работи, но има уште многу низа на други фактори кои што го сочинуваат и придонесуваат да се постигне општествената коезија. И ние во суштина работиме на воведување, сте слушнале за концептот на едно општество, кој што не може да се случи преку ноќ, во кој што зборуваме за една единствена работа, а тоа се еднакви можности. Без разлика за која категорија на луѓе зборуваме. Значи, како сме тргнале, едно општество ќе се случи. Со тоа што ќе се случи, само ние пензионери што ќе дојдеме до тој период да станеме тука и ќе нема ни зашто да се ќе нема ни зашто да се расправаме. Значи, немојте вака општа теза да ни продавате како идеја за развој. Значи, ве молам екзактно што мислиме да постигнеме во наредниот период, освен идеи и ветување. Многу е лесно од позиција на влада да кажеш дека ние ова го работиме и ќе го сработиме. Многу е тешко да кажеш ние го сработевме и имаме резултат. Значи, ние го работиме и ќе го сработиме, изминаа 2 години, јас ќе потсетам уште еднаш и ќе изминат уште 2 и веројатно нема ни да го протуркат. Бидејќи тоа баш многу брзо не оди, а беше ветување на владата, јас многу убаво се сеќавам кога седев Каршија, уште во Стопанската комора, дека тоа ќе биде првата работа за што ќе се зафата да се сработи, бидејќи беше поставено како барање. Не се случува, мора да се случи. Значи, верувајте ми. Вистина е дека политичкото обкружување е многу важно да видите насмеани лица. Многу малку имате насмеани лица воопшто во Република Македонија и ако тргнеме дека сме ние шалива нација, се помалку вицови има помеѓу сите нас да се посмееме, тоа јасно покажува на кое ниво се наоѓаме и во моментот. Да не кажам за тоталното оптеретување со правосудството кој онака комплетно не чини, значи комплетно не чини, да не кажам со тоталното оптеретување на одредени други структури, како што се одбрана и полиција, кои исто така не се на задоволително ниво од она што народ и луѓето ги бараат како сигурност на одредено живење. И сега ако ги поврземе сите тие работи, тоа чини владата. И владата има еден носител на функција кој треба тоа да го менаџира.
И истиот треба да се справи со тоа. А дали во меѓувреме решава круцијални и значајни прашања, тогаш треба да одлучи или да смени тим, или да го појача тимот. Зашто на народот му е тотално неважно дали ќе има 17 министри колку што имате во моментот или ќе има 25 министри. Верувајте ми дека му е тотално неважно во вкупниот список. Ако не правиме чуда и циркуси од тоа дека некој купил кола од 30.000 или 40.000, туку да се свати дека е тоа потреба која ќе се искрши таа за 5-7 години, бидејќи треба да се вози и потребно да функционира, и ако не правиме настани и вести само од одредени работи едни со други, верувајте ми, не сте излезени од школката на ВМРО ДПМН. Школката на ВМРО ДПМН така ги постави работите, тоа се многу тажни работи, иако така наречена републиканска или национална партија требаше да размислува за економијата, она беше една од најпопулистичките партии што ги имам видено. Значи, од земјоделието. Верувајте ми, сето тоа што се даде во земјоделието ги го намали производот на земјоделците, заради тоа што вие кој ќе поклоните некому денеска 100 евра и до година повторно ќе му поклоните уште 100 евра, не дај Боже, ако не му ги дадете третата година, тој веќе си ги врачунал во калкулацијата на производот и дека се негови, ќе ве утепа ако не му ги дадете. А наместо никогаш во животот не се сработи дека еве на ова поле ќе оди само пченка, нова само пченица, вака ќе наводнуваме, толку ќе даеме за иригационен систем, ова ќе направиме. Значи, луѓе, имаме може да се смени за 2 години. Значи, ниту може за 2, ниту може за 7-8. Ама ако се донес и се каже, ние сме кадарни да го направиме ова и ова во овој момент. Верувајте ми, за тоа што ќе бидете кадарни, ќе имате и средства, ниту еден од бизнес заедницата, освен така наречени аналитичари и консултанти, нема да ви се понуди да ви каже дека е лошо да се задолжиме. Се доека ние сметката на први кој ќе стаса ритамот можеме да си ја платиме, значи никој нема да ви забрани да се задолжиме 4 пати по ова од што сме задолжени. Јас сум за тоа, бидејќи ова е пазарна економија и економија на пари. Во моментот во светот имате сериозен вишок на пари. И во тој вишок на пари ние не учествуваме со ништо. Значи не учествуваме со ништо. Ако имате нула, нема гаранција во бизнисот. Ако имате 0 Euribor, значи ако имате 0 стапка, значи парите се ефтини, а 0 стапка имаме веќе 3-4 година поред. Луѓе, ние ништо не користиме на тоа ниво. А зошто е таква ситуацијата? Заради тоа што... Види, банка Костовски вели нема добри проекти за да обезбедиме кредитни пласмани. Бизнисот, ако го прашате, ќе речат, па и банките пливаат во ликвидност, нека се охрабрат во вакви моменти, нека помогнат малку во економијата. Видите, во секоја банка, Народната банка е алфа и омега. Баш така. Има закон за банки. Добра, закон за банки регулира друго. При несигурно стопанство, во кој што преку ноќ, еве сега ќе ви кажам во случајот, јас сум стопанственик, имам собствена банка. Преку ноќ, во летни денови, во времето на ВМРО, Шекерана, самите основачи ја однесаа во стечај, самите себе си ја продадоа, во кој што мојата банка остана отворена со 2 милиона евра. Немаше систем во кој што сите тие работи може да ги истурка, да ја извади правдата на виделина и да тоа да го сузбие, туку напротив се уште се влечеме со некои приватни тужби, со некои бркања, вештици во кои што не постојат. Значи, дефинитивно, клима нема. Клима се уште нема за во бизнисот. И затоа банките апсолутно 10 пати ќе размисли предно што одобри кредит на нов проект. Зголемени пласмани на кредити. Радујте се, дај Боже да се охрабриле луѓето, да почнат да земаат кредит. Јас ќе ви кажам каде ви се 8,2. Мене веднаш ќе ви кажам, одма, верувајте ми, во ликвидност, а не ви се во нови инвестиции. Половина од тие средства ви се пари за ликвидност, бидејќи стопанството се грчеше со години и на крај испука, луѓе. Да, ама не е до крај вистина, затоа што има зголемување од 10,3% на депозити во февруари, а од друга страна има зголемување од 8,2% на пласмани. Господине, една работа ќе кажам. Ова влада која што сметаше дека изворот на сета загаденост во Република Македонија буквално
масовната изградба што се градеше низ градовите. И комплетно го стопира. Градежништвото е малтене мртво. Губија, да. Губија. Денеска јас, конкретно, во времето на ВМРО, кој што банката функционираше тогаш, има дадено кредити во градежништво, во кој што денеска се веќе несолвентни партнери. Не им е забрането градња, не сме сега, ДУПот не е донесен, забрането се проложува забраната за изградба, особено во центар. Морам да ви кажам дека тоа се несериозни работи. 17 години веќе јас имам проблем со еден кермес. Добиена маркица, добиен проект, платени комунали, реваншизам од ВМРО, одземена маркица се поништува и сега е зелена површина, поминува тројца градоначалници до денеска и никој не се сети дека овој човек фрлил пари таму и дека да му се врати маркицата. Вратено ми е мене преку Врховен суд дека јас сум собственик. Меѓутоа немам документ во кој што ќе докажам собственоста. Немам недвижен лист. Немам маркица. Не може. Значи, сакам да правила на игра мора да постојат во економијата. Мора да се игра на висина по некои правила. Ако не ги знаеме да ги копираме, да ги научиме. Добро, Костовски, да ве прашам како бизнисмен и во политиката бивте и човек сте од реалниот сектор. Можете ли да ми изолирате неколку примери на поразлична политика од претходната? Значи, она што беше интенција претходно, што го зборувавме и критикувавме, она што беше иманентно беше пред се бизнисот да се ослободи од тој директен и индиректен притисок, да не кажам форми на уцени и закани од страна на центрите, политичките центри на моќ. Како паталец можам да кажам дека осеќам голема разлика. Релаксирање во тој дел на климата. Голема разлика чувствувам голема разлика, бидејќи кај ова влада не почувствував некој реваншизам, доколку ти впрочем, владата е отворена да прима критики. Не почувствував реваншизам кој што го имаше претходната власт. Апсолутно тука, да. Дури на критичарите. Види вака, и према критичарите, види вака, сите овде што седиме. Ние немаме намера да се селуваме до оваа држава туку, сакаме час поскоро. Ја како што го имам стандардно да го има секој мој граѓанин овдека, независно од неговата етничка или верска припадност. Сакам да видам насмејани лице што вика господинот Рафаеловски, да вратиме на смевката, да вратиме она виц, желбата за шеги, шеговици да бидеме, да го уживаме животот, бидејќи посебно овие рани пролетни денови. Да ви кажам, толку животот е убав, неспоредливо убав. А зашто да малце не го ставиме во погон и овој дел што се вика мозокот и да почнеме да креираме наш дом. Покојниот Кочо Рацин ги познаеме неговите песни. Сакам да градиме сопствени бели дворови. Не да ги праќаме луѓето по туѓини и да градат туѓи бели дворови. Да, убав завршеток за првиот дел од дебатата. Почитувани, немам реклами и продолжувам. Да, продолжуваме со дебатата, малку во политиката навлеговме, ама добре, јас ќе инсистирам во оваа економска дебата, бидејќи ни следува период на долги политички дебати, да останеме на економијата. Бидејќи поправјам, мислам, вака сум запишала историски најниска стапка на невработеност 20,7%, претпоставам ова се податоци сумирани за 2018 година. Да. И навистина, вака кога се погледне како процент, компаративно ова е најниска стапка. И кога го најавив ова во Форшпанот, дел од коментарите вакви беа: народот бега, така се намалува невработеноста. Дел од тезите се тие. Костовски ја отвори темата, сакам да прашам Рафаеловски во пакет со моето прашање, дека лани се генерирани помеѓу 20 до 26 илјади нови работни места во реалниот сектор. Реално ја намалуваме невработеноста и ја зголемуваме вработеноста? Значи, повеќе пати сум кажал и ќе се повторам. Ние, доколку имаме ваква невработеност, досеќавме во колапс. Значи, прво ни тоа не е реална невработеност, бидејќи работењето на сиво или на црно, или како сакате кажете го, е составен спорт и дел во македонската економија.
Овие 20.000 вработувања, 3/4 се на притисок на инспекцијски органи да се пријават тие што работеле на црно и една четвртина е реално запослување. И тоа е вистина. Значи, како сакате да ја гледаме очи, сакате опачки да ја гледаме, тоа е вистина. Една четвртина е останатите. А останатото е она што веќе работело, Еве тие 23.000 вработувања. Во кој сектори се влезени како вработување? Дали во администрација? Не зборуваме за реален сектор. За реален сектор. Не администрација. И во реален. И сега доаѓаме до една... Дали реален сектор, да сметате јавните предпријатија што припаѓаат под државата? Не, приватен сектор. Приватен сектор. Значи, и сега доаѓаме до... Но на ниво на држава, значи зборуваме 20.000 за една година на ниво на држава. Да, сега доаѓаме до една позиција, значи, 0,01%. Прво не мислам дека имаме 21% невработеност, реално, туку негде околу 10% е сигурно. Значи тоа е, заради тоа што во 20% имате луѓе кои немаат ни намера се вработат, туку земаат зелено картонче и така натаму, а негдека работи нешто од некаде приходи има. Невозможно е вие но, да имате... компарираме ова со претходните податоци. Значи во компарирањето со претходните податоци, значи ви зборувам, во компарирањето со претходните податоци, имате секоја година во Македонија различна демографска ситуација. Прво имате сериозно иселување, кое мора да го рачунате, поготово што е на кадар кој е во Република Македонија. Понатаму, во таа различна демографска ситуација имате и луѓе кои што веќе работат и решиле да го легализираат своето работење, и на крајот имате луѓе кои што сакаат или почнуваат од почеток да вработуваат нови луѓе и така натаму. Во целата бројка, како што ви кажам, реалната ситуација е дека не се повеќе од 10% реално невработени во Република Македонија. Иначе оваа економија со укус ниски примања не можеше да го издржи тоа, значи луѓето од каде ќе имаат пари, треба да јадат нешто, иначе ќе бевте полни истории како не дај Боже овој што почина без име, практично со лична карта во сопствена земја и така натаму. Значи тоа е ситуацијата. И тој што сте стварно сиромашни, тој нема пари ни за струја да плати, ни за вода, ни за ништо, и тоа е на тежок раб на екзистенција. А другото, или се снаоѓа некаде, или не го вработуваат. Со една посериозна контрола од страна на државата, верувајте ми, овој процент ќе падне негдека на 10%, и ќе имаме епохално зголемување на број на вработени во Република Македонија, а воедно ќе ги ставиме во исти кондори сите бизниси, бидејќи бизнисот многу се буни, они реалниот што си ги плаќа даноците, многу се буни за тие што не плаќаат ништо, бидејќи тој што не плаќа ништо, не плаќа ниту зголемен персонален, не плаќа ниту ДДВ, значи тој е такс фри, такс холидеј го викаат тоа странците, и ние имаме сериозен број на бизнис во Република Македонија со такс холидеј, од каде што ние немаме никакви примања од нив, нити пак некакви некакви придобивки, освен што немаме социјален немир заради тоа што ги вработуваат оној број на луѓе што ние постојано го велиме дека ние не вработуваме. Тоа е приказ. Околу стапкиве на вработеност и невработеност. Значи, овде, веројатно, потполно се согласуваме со господинот Рафајловски. Искрено, ние се надеваме следната година со пописот една за секојаш. Прво, ќе знаеме точната бројка, второ, со сите мерки кои што се преземаат... Знаеме со што располагаме. Апсолутно. Едно, со што располагаме. Со мерките кои што се преземаат од Министерство за труд и социјална политика, реформи во различни сфери, дека конечно една за секојаш ќе знаеме на вистина колкава е бројката на невработеност. И па друг податок кој што ние го зборуваме во владата е тоа дека ние слушаме во стопанството, сите се жалат дека не може да најдат работна сила. Тоа е вистина. Секој ден имаме огласи за работници, а од друга страна нема слободна работна сила. Па сега, ако имате 20% невработени, а никој не се пријавува на тие огласи, некаде и ние сакаме институционално, административно да видиме кај се наоѓаат. Но ако ги прашате тие што бараат работа, велат многу тешко можеме да најдеме работа. Не е вистина, искрено. Ако бираат, нема конкурси во текстилната индустрија, има скоро во секој град, за секој можно вработување. Меѓутоа, каде е проблемот? Проблемот е точно во тие слободни зони.
Тие им ги крадат луѓето за 500 денари, 1000 денари, поголема плата или подобар доручек. Да, но... И затоа дефинитивно мора да се направи една дебела анализа, концепт, мора стратегија да се направи. До каде ќе се оди со слободните економски зони? Кој е тој дедлайн кога ќе прекинеме и ќе почнеме да лимитираме до кога тие слободни зони имаат право на живот, со цел да му дадеме на сопственото стопанство приоритет, бидејќи тој е полни касата, тој е најреалниот GDP. Ја би сакала господинот Рафаловски, бидејќи повеќе е информиран. Колку од вкупниот GDP минатата година, што буквално дали беше меѓу 2,3, 2,6, колку од тоа се должи на слободните економски зони? Помал беше, лани беше 1,7. Лани? GDP на цела година. Колку учествуваат слободните економски зони во креирањето на тој GDP? Па би требало да учествуваат со негде ка 25 до 30%. Тоа е страшен. Тоа е страшен податок. А тие прават само за сопствената економија тоа е страшен податок. Македонија нема некоја. Господа, земете аналитички. Слободните економски зони се промовирани од страна на ВМРО од 2008 година, од која почна. Значи за 10 години ако 25% GDP-то кој што од 2008 до денеска толку не е пораснато вкупното, генерално домашното стопанство стагнира, оди надолу, се смалува, се повеќе и повеќе. Костовски, може би требаше некоја конкуренција надворешна на домашното стопанство. Јас вака ќе речам, тие слободни зони абсорбира... тоа не е конкуренција. Не, ама абсорбира голема работна сила внатре. Ама тоа не е конкуренција. И тоа може би ќе доведе некој природен пат за зголемување, за раст на платите. Ама тоа не е конкуренција. Анета, во тие слободни зони, јас и ти го плаќаме, тој не плаќа дури сметката за што го полни горивото, му го враќа ДДВ-то, ви се молам. Не е осигурањето му, мислам, здравственото, пензионото, сите... персонален данок. Молам? Само персонален данок. Добро, не познат тој концепти регионално и европски, како слободни економски, тоа не е на Груевски патентиран економски концепт. Тоа е сега јасно посетила Хрватската економска зона. Не може да го има во Скопје, ви се молам. Тоа може да го има денес во Македонија во едно Берово. Не, зборуваме за равноправен третман. Правила во едно Пекчево, што ќе бидат равноправни за сите. Во едно Делчево, пошто на вистина таму луѓето не знаат што да прават со себе. Таму слободните економски зони повеќе се од неопходни. Меѓутоа со времен карактер. Но само да кажам дека во суштина преку две мерки, едно е законот за финансиска поддршка на инвестиции и второ е односот кон странските инвеститори, ние го прекинавме тоа што претходно се правеше, а тоа е, например, не може да се случи превземените работници да се субвенционираат во било која мера, дали е странски инвеститор или домашен инвеститор со државни пари. Ние зборуваме само за нови креирани работни места и нови вработени кои што доаѓаат од различни категории на луѓе. Ние имаме сосема одвоена политика, дали се тоа од група на граѓани кои што останали или подолгорочно се невработени, ако ги вработиш, колку добива субвенции, ако е неколку години во биро за вработување, ако е од стечајните компании и така натаму. И тоа е по прв пат направено на таков структурен начин, токму заради да се елиминираат тие можности кога доаѓаат странски компании превзема. Друга страна, ние од кај странските компании секако на секаде низ светот, тој концепт е познат, FDI, странските директни инвестиции се едни од двигателите на економиите. Они носат ноу-хау, би требало да носат ноу-хау, да ја раздвижат економијата, да го развијат ланецот на набавка. И сега овде кај нас тоа не се потреба на Македонија, тие апсолутно за своји потреби напори да. Промашивме во еден сегмент само тој услов. Не им кажавме дека мора, да речеме во период од 3 години, да одберат 3 до 4 компании партнери. Значи вие сега им кажувате. Не им кажува. Значи јас не зборам на памет никогаш и кога ве напаѓам. Значи не им кажува дека мора да пробаат да доведат наши компании на рамниште и на потреби на кои што они ги имаат и мора да пробаат да работат плюс со наши компании. Значи ако ние им го ставиме тоа од почеток како услов, верувајте ми, до сега голем дел од нашите компании ќе почнеа да
функционираат со нив така и стварно можеби ќе беа некаков си замаец единствен сериозно добар пример на таа тема, мене познат, е Ванхол, која што ја направи актива во буквална смисла на зборот во штип, автомотивот на актива го направи и стварно е тоа позитивен пример да направи една странска компанија да повлече една наш и да направи змај компанија. Ние со законот за финансиска поддршка и со законот за домашна поддршка токму тоа им го велиме. Колку што повеќе они ќе се поврза со домашните компании, толку повеќе ние им ги субвенционираме во однос на трговскиот биланс кој што го имаат меѓусебно, кој што претходната власт не го правеше, ние го правиме токму за да стимулираме да домашната економија апсолутно. Не, ние креиравме сиромаштија со транспортите од банкрот. Добро, ма Ванхол сега, например, па подигне една фирма која има 600 вработени. Ама Добро. со тенденција за 3000 А Ванхол веќе има само, така да? Мислам, која ми е целта да прашам за ова прашање? Ние повозрастните паметиме. И јас. ФАС 11 октомври го произведуваше еден од најквалитетните автобуси Санос. Беше исто така разгледано, неколку проекти се прават due diligence да се реактивира. Дури Ауди сакаше да дојде таму, тој проект кој пропадна. Значи, ние спасивме еден банкрот од надвор, во кој што му дадовме право на живот, му дадовме весечко дишање, го помогнавме финансиски, додека денеска Санос ќе престане, односно се чека новиот дуб, во кој што тоа треба да биде еден огром трговски центар на тие градежно земјиште. Се слага, местото и улогата на таков Санос треба да се дислоцира. Меѓуто, дали мораше да се убие комплетно еден синоним за еден тип кој што и денеска, во денешна Полска, во тие зафрлени малечки места се уште се тркалаат тие Санос автобуси кои што беа продавани од времето на СФРJ во тој дел. Бидејќи јас сум директен учесник во продажбата на тие автобуси во Полска. Сакам да кажам, тоа беше еден корпоративен систем направен во кој што се зема Мерцедес возила, шасијата праеше 11 октомври овдека, ФАС овдека, се склапа, мислам тоа беше нешто убаво. Меѓутоа, тоа е минато. Дај се да завршат тој проект. Тоа е минато и тоа се случи заради сите политички гарнитури кои што не успеа да видат и да ја видат Македонија каде треба да биде долгорочно, тоа што сега е забелешка скоро на сите, дека сакаме Македонија да видиме напред 10-15 години и ќе се согласиме дека да, ние сакаме економијата, тоа е Македонија да ја видиме развиена просперитетна земја, но тоа може да се направи ако има соодветни реформи во образование, соодветни реформи во сите области кои што понатамо ќе подржува таа економија кој што сакаме да биде тоа стопанство кој што сакаме да биде двигател на економијата на Македонија. Тоа не се успеа, ние имаме лоши примери и кажав, и ние тие лоши примери сега треба да им кажеме на младите и да им даеме можност на младите, еднакви можности и на младите, и на постарите, и на жените, и на мажите, и на луѓето во руралните општества и во урбаните средини, за да се почувствува дел од едно општество и заедно да почне да ја чувствува државата како нивна и да работат за една подобра земја. Јас би сакал само уште една работа да замолам. Измислување беше на владата на Никола Груевски, нема да го спомнам ВМРО ДПМН, бидејќи не е фер према ВМРО ДПМН, туку да владата на Никола Груевски беше администрација да носи преку ноќ нови закони и администрација да пишува закони. Ја продолживте праксата. Не. Значи, послушајте ме, јас се имам удрено и во сопствениот дел на струка и во други делови. Праксата е продолжена, администрација да пишува закони, да ви го даде како готов, која ќе го стави на енер, па вие да облечете челични опинци да го промените. Разберите, не е работата да се донесе закон, туку работата да се донесе закон по мерка, ако сакаме да одиме напред, исто како што сакаме стратегија за развој на Република Македонија, во која што очекувам еднашка
ние од стопанството, вклучувајќи ми и мене, да бидам повикан, да помогнам, да ја сработиме со две раце од срце пробоно. Значи, воопшто не сум заинтересиран за ништо. А во тој дел само да биде подобро на Република Македонија. И во делот на носење на законите, таму каде што не сте стручни, не дај Боже, било каде во животот, некаде администрација без прашање на заедница да носи закони, од проста причина што да ја биваше администрацијата, ќе работеше приватно, немаше да биде во администрација. Значи, не е соодветна да го работи тоа. И ве молам таа пракса, како знаете и умеете да ја прекинете. Да, но мораме да се согласиме дека таа пракса е прекината и немате носење на закони по скратена постапка, без воопшто ниво ЕНЕР да бидат поставени, без воопшто да има јавна расправа, стопанските комори да бидат прашани, да бидат повикани, сите до една стопанска комора. Колку понатамо они успеваат да ги прашаат своите членки, тоа не е проблем више на владата. Ние ве сега, например, имаме реакции на еден закон, нема да го спомнувам не, овдека. Значи, имаме реакции на еден закон, сериозни, ќе дискутираме отпосле, каде што стварно се направивме и некои работи во него се сменија. Ама се уште има проблем при неговото донесување, уште не е донесен, Добро, а неговото стоење не чини никад. Сега зборуваме за еден во четири очи, демек и тој на ниво на комори отвори нова расправа. Сега зборуваме за еден закон, претходно зборувавме за 50 на закони. Да, добро, верувам што светна во мојот колега овдека прекрасен соговорник кој што ги брани, достоинствено ги брани ставовите на владата. Апсолутно. Мене ми импонира. Само едно индискретно прашање. Колку имате можност со премиерот да се сретнете и колку од вашите совети премиерот е спремен да прими? Значи, да, доста индискретно, доста често. Това не е индискретно. Да, доста често е јавно. Значи, јас сум доста бев познат по тоа што бев дел од приватниот сектор. Сум политички и тоа ми дава можност да бидам директен доста со премиерот, за да му ги кажам на вистина забелешките кои што ги слушам од приватниот сектор и чекорите кои што би требало да бидат направени. Сметам дека досега моето останување е заради тоа што има слух. Баш ме мило. Да се надеваме тогаш. Да, има интересни советници, јас видов на листата кога сакав да повикам некој од економските и има поприлично твои колеги таму да кажам, но сепак се одлучив битики за тебе, иначе беше еден од најгласните критичари и се уште мислам дека држи до некој свој дел во однос на она што е проблематично во економијата. Видите вака, неговата дискусија апсолутно беше сосема коректна, со некои ставови кои што се толку очебини и тој самиот не ги негира дека се такви. Меѓутоа дека он бидејќи директно веќе влезен во текот на промени натре во практикувањето на власта, он ги можеби има таа можност да ги тие види на дело дека такви работи се случуваат, такви измени, што се уште обичен од граѓани можеби не ги почувствувал, меѓутоа али тоа е прашање на време. Тебе бидејќи те пофаливме, можеби другите советници ќе позавидат на една ваква емисија, убава, квалитетна, мислам, дебата, а на крајот го пофаливме советникот на премиерот. И јас сакам објективни луѓе јас сакам, без разлика од каде доаѓаат и од кој профил. Рафаеловски, Битики, Костовски, на сите ви благодарам што одвоивте повеќе од час да гостувате во нашата телевизија. Вам, почитувани, ви благодарам за вниманието. Од мене е пријатно, се гледаме понеделнички со старт на претседателската кампања.